Преку Фондот за пензиско-инвалидско осигурување, пензионерите ја користат владината мерка за банска рекреација и викенд одмор. Во штипската филијала интересот е зголемен. Значи, и оваа година, како и минатите 5-6 години, Фондот за пензиско-инвалидско осигурување учествува во постапката за банско-климатска рекреација на пензионерите и туристички викенд. Оваа година некаде околу 300 жители на Штип и Штипско се здобија со право да ја користат оваа привилегија која ја дава Владата на Република Македонија. Во тек се користењето на овие поволности, значи одредена група на пензионери оди на таа банска климатска рекреација која се одвива за нашите пензионери во Банско, Струмичко, и користењето на викенд, туристички викенд на пензионерите, значи во траење од 3 дена. Сите трошоци се покриени, а превозот е организиран. Карактеристично што превозот е организиран, значи од страна на Министерството. До четврток ние добиваме известување во колку часот треба да тргне автобусот, ги известуваме пензионерите и тие ја користат оваа можност. Морам да кажам дека доаѓаат задоволни пензионери кои што има свои впечатоци од користењето на овие привилегии кај нас, значи со пофални зборови за организацијата и за едноставно проводот кој го имаат во овие банско-климатски летувалишта. Здравков нагласува дека од септември повторно ќе се организираат аранжмани за банска рекреација. Оние кои ја искористиле не можат да аплицираат, но оние кои не биле досега можат повторно да аплицираат за искористување на оваа мерка.